Производителите и продавачи на овошје и зеленчук денес добро поминаа во Штип. Пазарниот ден им се поклопи со земањето на пензиите, па донесеното одеше како алва. Како денешниот пазарен ден? Па, добро, как да ти кажам. Задоволни сте од побарувачката? Супер, немам што да кажам. Што па се бараше најмногу денес? Па марула, брокула, компир. Тоа. Од каде сте и дали е ваше производство? Наше, од Струмица, Сачево. Тоа. Колку имате еве марула произведено? Марула 5000 корена. Брокула, спанач, компир, се е нашо. Задоволни беа и купувачите. Кога паричникот е тазе наполнет со пари, купувањето оди полесно. Спанакче, орешче, компир, што е потребно за дома. Како се цените и како е изборот? Убаво, убаво, се има, избора има доволно. Добро е, добро е, се е у ред. У ред е, бе. Како се цените? Цените исти стојат, ошо од лани, па исти се. Што подарувавте вие? Јабучки, спаначе, компирче и сега ќе одам солце да си купам. Но не сите кои денес дојдоа на штипскиот пазар со надеж за пристојна заработувачка, од него си заминаа задоволни. Ништо не се бара скоро, ништо, не сме задоволни. Ја го 12 сато не сме продели, не сум земала 10.000 динари. Што нудите на тезгата? Ми ја цвеќе, примула, опконика, циклама, цинерарија, карамфил, тоа. Еве, претходните години што се продаваше најмногу? Претходните години исто се продаваше, ама имаше потрошувачка, сега нема. Народот сака, ама скапо му стои. Вика, нема пари, дај ми поевтино, се сака поевтино. По која цена ги продавате? 120 евра стотка даваме тие цикламите, тие примулите 4 за 100, 5 за 100 и така. Очигледно денес се купуваше, ама само храна, а најпродаваните производи во просек се продаваа по следните цени: зелка 40, марула 10 и 15 денари за парче, компир 20, младиот лук и кромит по 10 денари за врзоп, бананите 70, портокалите од 30 до 40, лимонот 60 и јаболките во просек по 30 денари за килограм.